Продолжува проблемот со централното грејење во населбата Скопје Север. Температурите удат до минус 3 степени, а жителите од оваа страна на Скопје останаа без грејење. Нехат Демирије фризер. Неговиот дуќан е на улица Џон Кенеди, кај зградите кои немаат грејење. Тој вели дека неговите клиенти се жалат дека е студено. Клиентите ми чија, ке ми контакт ме тоа, да трек по анкоон се нукан земја чендроре. Школку иште, кин се комуна схапагу, те земја чендрора тие, пар гаса што е, да таш пар моментин, дизајан кливме земја тон дришме. Што че, а то, кан мор моса тон дришме, ветам таа сигуројн земја. Лјупчо, кој дошол за подстрижување, вели дека домакинствата се исклучени од централното грејење поради високите сметки. Бевме со парното на времето, значи опустошени, не сотреа, буквално не сотреа. Значи доваѓа сметки по 4780 денари за месец и така цела година. Плюс као некои заостанати сметки, па должи не може се, значи да се извадиш од таа наметната криза и малтретирање. Значи буквално сите. Дури не, после не ли како беше тоа, ако треба, демек, ако останете 10 души да се греете, ќе си плаќат и тие што, значи, некој плаќат 10 души, тие што сака да се исключат и они ќе плаќат, некои не знам што. Фактички не, не, сите исключуваме, сите. Најалармантна е состојбата во училиштата, бидејќи учениците губат од наставата. Уште вчера општина Чаир и Бутел информираа дека основните училишта Исмел Кемали, 7 март, Васил Главинов, Пенко, ќе ја прекинат наставата. Уште неколку детски градинки исто така денеска беа затворени. Куштрим Ала, портпарол на општина Чаир, рече дека топлификација Скопје Север е пред стечај. Фактин се ингректорија шкуверија што на Криста Тел финансиаре. Бурими и проблемит што факти се нга ингректорија, нга шрбимет ингректорис, јан шкучур нјо нумери мат и чутетареве, пар арсвијата тарифа се штринт, та цилен кјо ингректорија е ка офруар пр вите мера. Што е врте че комуна е Чаирит, ка борж на ингректорис шкубвери, пор кто борж е ка ветам пр шрбимет, та цилен кјо ингректорија и ка офруар на пр школат филоре. И од општина Бутел велат дека состојбата е алармантна. Ситуацијата е алармантна, информирана е владата, премиерот, веќе преговори се прават на повисоко ниво. Градското предпријатие град Скопје Газ веќе има интензивни состаноци и со Гама и со Макпетрол. Мислам дека во текот на денешниот ден ќе се решат многу работи, затоа што не само училиштата и градинките, тука се и домовите на повеќе од 7-8 милијади жители. Од управата на топлификација Скопје Север вела дека прекинот е поради тоа што не успеале да обезбедат гаранција за исплата кон снабдувачот Макпетрол Промгаз, од каде инсистираат да се обезбеди гаранција за исплата на обезбедените количини.